we are here on a project that is implemented by SPPMD Kavadarci Macedonia. Gender Through the Lens project supported by European Youth Foundation of Council of Europe, and this is an international activity that gathered eight countries, young people from eight countries, and we are dealing with the issue of the gender inequalities, women's rights. For me, a especially important topic, gender-based violence. We choose this kind of topic because we think that it is very important to contribute to the promotion of women's rights, and it's very important to stand up and fight against gender-based violence. As a woman, I need to know my ways to influence on the world and to fight for better world, let's say. The youth who are here also, you know, really get inspired and motivated to even communicate more about this project and what we learn. Mm. We decided to work on this issue because this is a problem in all the participating countries, and we are trying to find ways to raise the awareness about the topics that I mentioned. You know, starting from sex and gender difference that many people do not know, we decided to work on the gender issues because of the so many stereotypes that exist in all of our societies. I know, for an instance, in Tanzania, mm-hmm. which is neighbor country to where I'm born, two out of three women are abused either sexually or physically. Е пример не сум видел на да некој да малтартира или нешто, али имам слушнато и знам жени што биле малтартирани. In my country, I live in Italy, and especially where I live in South Italy, we have some problem about woman rights. We can say that it's not enveloped the idea of that the woman has to have the same rights than the man. It's something like the man is the boss or something like this, and the woman is on a lower level. Не, сепак зависи од традицијата, зависи од верата, например. Има делови во Македонија кај што уште, како да кажам, се живее, да не речам, племенски, значи жената е за дома и тоа е тоа. Стереотипот останува како таков, значи не, иако законот го вика тоа, законот се применува тогаш кога жената ќе оди и ќе се пожале за нешто. Треба да оде, ако осети за себе на насето или било што, дека не е во ред и дека не се поштуваат нејзините права. Но тоа, мисля, и самите случаи да се провери во судот и во како кривични дела, тие се застапени со многу мал процент, каде што жената крева глас за семејно наследство или дека не се почитуваат нејзините права. Без разлика дали семејство може и работа и многу други процеси каде што не се може не се почитува толку, но истина не се ни жали. Gender stereotypes are very dangerous thing that can happen in one society. Those are stereotypes or general opinions that one of those two terms, male and female, are capable or incapable to do some things. Правата се на жената се загарантирани, а исто така се изедначени и со Уставот на Република Македонија се правата на жената загарантирани, а истото се проследува и другите законски решенија во работното, социјалното законодавство, економијата, меѓутоа се само од формално правен аспект. Се кршат правата на жените во Македонија, да, доста. Пример, трудниците, ако е некоја жена бремена, не сака да вработат или ако има помало дете од една година и не сака да вработат заради тоа што она била обврзана да биде покрај нејзиното дете или доколку има некои здравствени проблеми, она нема да може да присутствува на нејзиното работно место, туку треба да си земе болување од лекарот. Кога се вработуваат, например, и се кршат доста правата, пошто ги прашуваат за приватни работи, што не треба да бидат прашани. Не дека немат, али никој не сака тоа да го искаже. Се плашат, може би немат храброст да застанат здраво и да кажат не на некои права што ми се кршат.
само 39% според статистички податоци со кои располагам, од жените во Македонија се вработени, а 61% од вработените се маши. Знаете што, по законот се равноправни, нели? Но не е баш така. Во животот, нели, уопште, мислам, затоа што прво и во политиката жените ги немат само формално сите права, не се равноправни со мажите, а и во бизнисите. Ако треба да се бираш менеджер на некоја фирма, сигурно не бират жени, не бират мажи повеќе, претежно. The thing that is happened in Balkans mostly is that the whole society thinks that women are less value in society and that they are not capable to do much more things than men. Also very important issue is the gender-based violence, and we are trying to raise the awareness about this problem, not only physical violence but also psychological violence, which is not really visible. Сепак е на балканското уште да, жената е дома, местото покрај фамилија и така да и да сакат не можат да се вклучат. Најмногу што се осудуваат може би се ромските жени, но не се само ромските жени, има и други албански, турски, тие не го прават тоа, па не знам, тие сваќаат дека тоа е почит и дека тоа така треба да биде, остави. Тие не знаат дека има поинаку. Ако знаат, може би би го дигнале својот глас. Но тие не се свесни дека има дека како треба да биде и затоа тие ги почитуваат правата на кои што му се наложени од мажот и од фамилијата, а не од правата што ние ги следуваат како човечко битие. Најголемиот број на невработени жени има во селските средини. Дури некои статистички податоци укажуваат дека од 4 жени во селските руларни средини 3 се невработени, со постојано вработување. In Italy, especially in South, they don't have the same power. We hope that one day we can resolve that problem, but for now it's not like this. Добро, факт е дека сега и жените се повеќе се амбициозни, се повеќе се осамостоени и мислам дека има почнува да пробуе и некој нов дух на, да кажеме, на по-либерално, малку по-либерално, него што се тоа традиционалните наши односи, да кажеме, жената да си го знае своето место, главно деца, фамилија и така и слично тоа. Така да некои нешта, ја не заради мојата болна, да кажам, што јас имам оптимизам, некој болен во себе, мислам дека нештата ќе почна да се менуваат многу по-радикално и многу по-брзо. Especially in Balkans, we have a lot of stereotypes about the situation in the family. Традиционално имаме и негативност во тоа целото љубоморно држење за некои табуи, за некои нешта кои во минатото и така натаму и тогаш пречеле. Сега уште да се држи, мислиме дека не одржливо. Со нови медиуми, комуникации и слично, луѓето почнавме се отвараме едни према други и слично на тоа, мислам дека ќе се надминуваат многу побрзо него што уопште можеме да замислиме. Самата средина е таква и никако, мислам дека тоа ми се ставила и тоа и јас како женско во таа улога, дека ние не едноставно како да прифаќаме дека таа е така, тоа е така и нивната улога му ја прифаќаме, му ја даваме на мажот. We have some women at government, but not so much. Maybe 2 out of 10. I would say in Denmark we are, but that's an exception because, for an instance, we had a female prime minister last year, and that was the very first time I think in Scandinavia. And now we also see in the United States of America they might elect Hillary Clinton, which. I'm not saying I agree with everything about Hillary Clinton, but I would love to see that happen because it would set an example to many other countries. In Africa, it's very rare to have women in the into politics and government institutions. Па мислам дека се застапени, да, мислам дека се застапени. Може не баш во доволен број како што настојуваат тие, но сепак има представници.
Жените многу малку ги има при донесувањето на важните одлуки во политиката, во економијата и одлучувачките функции. И добар политичар жена може да биде и раководител на партија. Па ја мислам дека доволно таму. Веќе ги има 25-30% таму, доста се тоа. Може уж некој на вакво да му дадат две градоначалнички места, да има уж барем 10 жени из Македонија, да и стават повече малко за му дадат. Не мислам дека која би ја водела Македонија жена по-се управува неголи од мајште. Од мајште е по. Мислам дека жена ако биде на власт, по-че дојде до. Имат право, ги има секаде, и во образование, и во здравство, и во собрание, и во политика, и секаде. Мислам дека нема такво кршење на правата, кај се. Нема, жените се право равноправни со мажјата. Нели пијат алкохол, исти се. Има порака, мислата и препораката изречена на генералниот секретар на Обединетите нации Бан Ки Мун, според која еднаквоста на жените е прогрес за сите, и дека оние земји кои прифатиле дека каде што има поголема родова еднаквост, има подобар економски раст. А економскиот раст, добриот економски раст и задоволувањето на правата од овај аспект, сметам дека дава поголема еднаквост и поголема слобода во остварувањето на правата на жените и на мажите.